Република Македонија годинава се очекува да има раст на бруто домашниот производ од 3,2% и во однос на сите европски земји ќе се најде на четвртото место. За 2018 година се очекува раст од 3,6%, со што македонската држава би била втора со најголем раст во цела Европа. Ова го покажува зимската економска прогноза на Европската комисија што беше представена денеска во Брисел. За Македонија Европската комисија прогнозира дека невработеноста ќе паѓа право пропорционално со зголемување на вработеноста. Од 24,4% во 2016 годинава тој процент се очекува да падне на 23,2%, а во 2018 година на 22%, што би било рекорден пат на невработеноста во историјата на независна Македонија. Пошироко базираното обновување на економијата е изложено на ризик од политичката криза. Еврокомисијата наведува дека очекуваното брзо стабилизирање на политичката ситуација во земјата во периодот по изборите во декември 2016 година сега е поставено за економијата да се опорави од забавување на растот забележан минатата година. Врз основа на цврсти основи, прогнозата укажува на се поголем придонес на домашната побарувачка за економскиот раст, довербата на инвеститорите се враќа. Европската комисија во зимската прогноза наведува дека слабите инвестиции го спориле растот во 2016-та. Среда долготрајната политичка криза, приватните компании се воздржува од инвестиции и растот на кредитите за корпорациите беше речиси рамен, а владата царуваше во капиталните трошоци. Растот на БДП беше поттикнат од порастот во приватната потрошувачка, особено во третиот квартал, поддржан од страна на бенигната цена на животната средина, исто така во втората половина од годината. Потрошувачките цени паднаа во просек за 0,2% во 2016 година, главно на сметка на пониските цени на храната и енергијата, а базичната инфлација остана позитивна. Во однос на градежната активност, комисијата вели дека истата продолжила да се шири со солидно темпо. Дефицитот на трговската стока најверојатно ќе се намали додека извозот се зголемува главно од етаблирани стански производители во машини и транспортни уреди. Со оглед на тоа што се очекува зголемување на инвестициите и кредити на корпоративните субјекти, комисијата прогнозира дека растот на бруто домашниот производ на Македонија е веројатно да се забрза до 3,2% во 2017, како и до 3,6% во 2018. Во ова најголем придонес се очекува од домашната побарувачка, преку стабилното трошење на личната потрошувачка и придобивките од умереното зголемување на цените на потрошувачката и подобрување на пазарот на трудот. Во однос на пазарот на трудот во земјава, комисијата вели дека истиот има срамежливо подобрување од летото, а голем дел од новите работни места во земјава се создадени преку владините мерки за вработување. Сепак, во зимската економска прогноза на Европската комисија за Македонија се предупредува дека очекуваното економско јакнење е доведено во ризик од постојаната политичка независност по изборите во декември 2016 година и дека тоа би можело да го потисне приватниот инвестициски раст и да ја задуши потрошувачката на домакинствата. Во зимската прогноза објавена денеска, Европската комисија очекува раст на еврозоната на бруто домашниот производ од 1,6% во 2017 и 1,8% во 2018 година.